Во услови кога Ловното здружение Осого во втора сезона не успева да добие концесија за стопанисување со ловиштата во рамките на општината, ловците, некогашните негови членови, се доведени во ситуација или да ги конзервираат пушките или да се обидуваат нелегално да ја задоволуваат својата ловечка страст. Иако најголем број од нив се определија за првата опција и чекање на подобри услови, поедини групи и поединци, ризикувајќи се, судрија со законот. Во изминатите неколку викенди во полициски акции биле фатени ловци без дозволи за лов, поради што им се одземени пушките и им се поднесени кривични пријави. Дури имало случаи кога ловци се обиделе да побегнат, но со брза интервенција на полицијата биле фатени. Дел од ловците кои се најдоа во небрано велат дека без проблем би ја плателе членарината, меѓутоа поради нефункционирање на Здружението Осогово немаат можност за тоа, а во друго здружение не сакаат да членуваат, бидејќи не ги познаваат тамошните терени и немаат навика. Други пак без проблем извадија годишни дозволи во здруженијата во Виница, Пробишт и Пичешиново, што им овозможува да излезат на ловните терени. Како и да е, замрсен во неуспешни постапки за концесии и други недефинирани состојби, ловот наместо задоволство станува проблем, кој сигурно сериозно ќе ја уназади оваа некогаш профитабилна стопанска гранка. А дивечот, дали од оваа или од другата страна на Осогово и Плачковица, некој ќе го отстрелува.